Проговорите се се уште во тек, но со овие на ова денешна средба не сме задоволни како со не, со резултатот. Ти ни понуди работење со по принцип модел на работни групи, но ние веќе им доаѓаме со конкретни предлози како може да ги измениме. Ние не сакаме радикално да ги укинеме сите работи, но ние им нудиме конструктивен предлог како може да се измени за да сите бидеме задоволни со начин на кој што тоа ќе се спроведе. Не, вака прашањето, од што не одстапуваат тие, а што, кои се вашите црвени линии? Не одстапуваат од екстерно... Ама, мора на микрофони да збориш, ако се смените. Немаме, зајде збори. Ето вака. Што се однесува до нашите црвени линии, тоа се нашите барени кои што официјално да сега ги презентираме. Тоа е за првиот е за новиот концепт на матура, кој што ние не сме сложни, кој што бараме одложување и мирување, за кое што се надеваме да ќе постигнеме согласност. Самото тоа за да може да го подобриме новиот концепт, а ако не може да се подобри, да се остане цело време на стариот. На тема на екстерно, ние имаме понудено скрос, ние имаме понудено предлог, поточно го имаме разгледано и го имаме ревидирано целиот тој концепт на екстерно и ние имаме понудено нов како би можело подобро да се имплементира, како би можело подобро да се спроведи за да биде подобра целта и поефикасно целиот тој процес на екстерно. Што ви нудат тие? Како што кажам, тие нудат модел на работни групи, каде што ние би работеле во работни групи без да ги адресираме прашањата сега. А ние сите што кампуваме сега, ние сме работната група која што веќе ги имавме изготвено сите предлози и им ги понудивме како функционирачки.